Во Домот на културата Ѓорче Петров во четврток на 3 мај, со почеток од 20 часот, хуманитарен концерт ќе одржи младата пејачка Магдалина Алексовска и многу музички имиња. Средствата кои ќе бидат собрани од концертот ќе бидат наменети за лекување на малиот Дамјан Поповски, кој има 1 година и 8 месеци и сѐ уште не го слушнал гласот на својата мајка. Дамјан беше опериран на 17 април 2018 година и во мозокот му беше вграден кохлеарен имплант, со чија помош тој треба да почне да ги прима звучните сигнали. Трошоците за неговото лекување и одржување на имплантот во постојана функција се многу големи и секоја поддршка и секое присуство на овој концерт е донација која ќе помогне во иднина и Дамјан да може да ужива во звуците на музиката. Цената на билетите за овој концерт е 100 денари, а со секое купување на билетот веќе донирате за Дамјан. Билетите може да се купат на влезот на Домот на културата пред концертот. „Да запееме со душа за Дамјан да слуша“ е мото на концертот, кој ќе го поддржат со свои настапи и Ристо Самарџиев, Влатко Илиевски, Џина Папазџокси, Туби, Благица Дзундзуровска, Милана Лукиќ. Концертот ќе започне со звуците на класичната музика со Екатерина Лукарова флејта, Олја Михајловиќ флејта, Александар Војнески виолина, Бојана Мирковска виолина, Изабела Велковска флејта, Марко Наумовски флејта, Нина Крагуевска кларинет, Виктор Богоевски тромбон, Александра Кировска гитара, Дамјан Илиовски тромбон и Дани Жоговска пијано.